Добар ден. Задоволство е денеска да ве поздравам во новото продолжение од Фактор Здравје, продолжение кое што повторно ќе ви понуди нова тема, нова можност за заедничко комуницирање и нова, би рекол, референтна гостинка со која што ќе зборуваме на тема алергии во детската возраст. Знаете и сигурно потврден е фактот дека алергиите се присутни и период е на пролет кога и календарски припаѓаме во овој период од годината, а за тоа како се откриваат, третираат и она што особено треба да се преземе и земе во предвид е фактот како полесно да се поднесат алергиите во детската возраст. Денеска во Фактор Здравје на моите и ваши прашања во продолжение ќе одговори професор доктор Марија Христова, специјалист педијатар пулмолог алерголог од приватната здравствена установа поликлиника Сити Медика од Скопје. Професорке, добар ден и благодарам што сте со нас. Како сте? Добро, јас сум благодарна што ме повикавте. Убаво ми е во ваше присуство, а уште повеќе да ги информирам малце моите родителите на децата, дечињата, како се одвиват, како се лекуваат баш тие патолошки состојби поврзани со алергија. Точно, и овој пролетен период од годината или пролетни алергии можеме да ги наречеме сезонски. Можеме да ги наречеме дека се сезонски, а во детската возраст не може да се каже дека само сезонски, само една пролет се присутни. Алергиите во детската возраст се присутни преку цела година и преку зима. Нутритивните алергии, присутни тие домашните што ги викаме алергени, прашините, дерматофагоидите, така да во цел тек на годината имаме присутна алергија во детската возраст. Ви благодарам уште еднаш за вашето време и присуство денеска во Фактор Здравје. По кратката пауза за реклами ве поканувам и вие да ни се придружите во контекст на темата алергии во детска возраст, а предходно само да нагласам дека професор доктор Марија Христова и тимот на Сити Медика ви стојат на располагање на 071-22-3355. Денешната тема алергии во детска возраст, добро дојдени сте и вие да ја збогатите со ваши прашања на 609-1925, односно 609-1924. Оваа тема ќе ја презентираме и прошириме во однос на аспектите со професор доктор Марија Христова, специјалист педијатар пулмолог алерголог од Сити Медика, поликлиника лоцирана на Илинденска 107 во Скопје и достапна на глобалната мрежа на www.mh-citymedica.mk и на директниот телефонски број 071-22-3355. Професор, ке кажавте дека кога зборуваме за децата и алергиите во детската возраст, треба многу пошироко да ја гледаме сликата и да представиме дека тие се присутни во текот на целата година. Прашањето ми беше... Само може да се каже дека во еден период, како што е сега, пролета, имаме позастапена, бидејќи имаме зголемена концентрација на полените во алергените, додуше во атмосферата, допринесува тоа што не може да се каже дека чистите алергени би направиле таа состојба, бидејќи тука се присутни во оваа сезона и бактериите и вирусите. Најчесто вирусите како тригер фактор, како провоцирачки фактор, можат да имат удел во настанувањето на таа алергична манифестација. А алергијата се знае преосетливост на организамот, на детскиот организам, на секоја страна субстанца што ќе дојде во додир со лигавицата. Првиот контакт, најблиско е носот. Почнувајќи од тука. А ако е оштетена лигавицата и на долните дишни патишта, многу лесно се спушта алергијата и на долните дишни патишта. Оно што е важно да се каже, дали има одредени деца кои што се предиспонирани, дали и пренатално пред раѓањето или после раѓањето. Обавезно алергијата се смета една наследна, наследноста, предиспозицијата се пренесува од родителите. Двајца родители, носители на таа предиспозиција, имаат дете 100% осетливо, предиспонирано. Исто така и другите членови во фамилија. Дали се смета дека алергијата кај во детската возраст е наследен фактор? Тоа само тоа било, само може во последно време да се каже дека не е само наследниот фактор причина за настанување на алергичната манифестација. Најчесто одредени бактерии, како што е Haemophilus influenzae, кои што ја оштетуваат лигавицата,
респираторната лигавица, зборуваме за респираторните алергии, нали? И вирусите најчесто ја оштетуват лигавицата, ја оголуват лигавицата, се оголени рецепторите и секој надворешен фактор, секој алерген може да предизвика алергична манифестација. Тоа значи дека таа влезна порта или влезна врата е лесно достапна, отворена. Првата влезна врата за појава на алергијата во детската возраст, во сезонава, нали, се горните дишни патишта. Детето, кај детето се појавува една кијавица, кашлица, обично полените кај поголемото дете. Поголемото дете е повеќе во надворешната средина. Се појавува солзење од очињата, на кратка кашлица, надражена, што ја викаме. Тие се првите знаци на алергија на горните дишни патишта. И еден, исто така една состојба на ларингит, предизвикан од алергените, е тука веќе малце потешка е состојбата, бидејќи настанува едно тешко дишење, така да дури детето не може да диши, глад за воздух, тоа е она е од потешката. И присутна е кашлицата. Секогаш треба, значи при овие состојби што го зафаќат респираторниот тракт, имаме кашлица, тешко дишење и едно свирење во градите. Визинг, што го викаме свирење во градите. Тоа веќе кога се појавува е знак дека ги зафаќат и долните дишни патишта. Само не е све што кашла, ние викаме све што свири и што кашла, не е астма. Не е астма, не е алергија. Има многу други состојби што кои треба да се издиференцират, да се докаже дали е алергија или други состојби. Други состојби вродени, имаме вродени заболувања, кај кој е присутна и тешкото дишење и свиркање и богат ексудат во белодробието. Имаме состојби на може да аспирирало странно тело, исто така состојба. Значи не е се што кашла. За кашлицата треба, кога присутната кашлица, треба добро да се издиференцира на што припаја. Бидејќи зборуваме за алергии во детска возраст, кај одредено дете кое што првпат се соочува со тие алергени, но имаме веќе јавување на линија, некој е со нас. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, господјо, добро дојдовте. Кој е вашето прашање? Поздрав до вас и до гостинката. Едно кратко прашање. Која е најраната возраст кога може да се испита на што е детето алергично? Тоа е да се направи алерготест. Да, благодарам за вашиот интерес. Вака, во зависност на што сумњаме, кој алерген е присутен, ако е присутна нутритивна алергија, алергија на храна, првата алергична манифестација се појавува кај детето уште првата година со додавање на млеко, кравје млеко ако мајката не го дои. А на други исто така манифестации, нутритивните алергени, може да ги испитуваме најрано уште после година дена. А инхалативните алергени, алергени што детето е во контакт со надворешната средина, присутните тие алергени ги испитуваме негде кон третата година, најрано. Најрано само нутритивните се испитуваат. А другите, ама не мора да е алергенот докажан со алерготестот што е. Алергијата има многу други состојби со кои во кои ќе докажеме дека е чиста алергија или чиста вироза или чиста бактериска, да. Или и сите заедно. Да, сите овие три сегменти кои што ги споменавте, бактериите, вирусите и алергените се еден сплет или тријаж на симптоми, да, или причинители, да, би кои требало, што да, би требало да се дифференцира. Пак детето, јас стално викам, детето му припаја на педијатарот. Педијатарот треба да ги издиференцира тие три состојби, бидејќи битно кој од нив се, битен е третманот, битна е превенцијата и понатамошното следење на детето. При вирусните инфекции, кои што се најчести, исто е присутна кашлица, ма вирусните инфекции одат со висока температура, без знаци за алергична компонента. На алергичните имаме присутна фамилиарна оптеретеност. Имаме еден обструктивен синдром, типичен алергичен. Кај што имаме високи еозинофили во крвта, висока концентрација на имуноглобулин Е и алерготестот. А бактериската, веќе бактериската дава потешка состојба,
во однос на горните дишни патишта, бидејќи се воспалува лигавицата, се вклучува воспалителниот процес на синусите и тука треба докажување на бактеријата, високата седиментација, високото цереактивен протеин оди во прилог на една инфективна компонента. Затоа викам, ние, педијатрите, треба со првиот преглед на детето или ги молиме родителите кога се појават знаци за било каква таа состојба, да се јават кај педијатарот и педијатарот да ги издиференцира, да ги превенира и да ги лечи. Сигурно, кога зборуваме за алергиските реакции во детската возраст, не е се едно дали тоа се јавува на помала, односно поголема детска возраст. Дали кај помалото дете, како што е вокабуларот или терминот со кој што вие ги третирате овие дечиња, одговорот или причината имунолошкиот систем, незрелиот кој што е поподложен на сите овие надворешни влијанија. Да, најчесто. Дали има одреден дефект, сакам да кажам, што се случува во тој детски имунолошки систем? Родителот, мајка топичарка, мајка за време на бременост не се превенирала, ако знае дека е алергична, раѓа дете со алергична манифестација. Така, а тоа дете прво што ќе прояви една кожна манифестација. Првата, дури имаме кај мајки што ги дојат да се појави атопичен дерматит на обравчињата. Тие се првите за црвенето лице. Да, на обравчињата за црвенето лице. И по кожата да се појави осип некој. Дури најрана возраст, тука негде после третиот, четвртиот месец, се појавува. А кај една топичарка мајка, кај топичар дете. А понатака со воведувањето на друга храна, било која храна, кравје млеко, месо, јајца, исто така се појавуваат првите гастроинтестинални кај децата. При храната. Гастроизе, што значи? Се појавува проливче, повраќање, подуено меше. Значи, тие се првите знаци. Кои првите, што упатуваат. Да. И поготово во раната детска возраст, немаме развиено еден секреторен имуноглобулин А, што го викаме. Кој што е, го врзува имуноглобулинот е главната причина. Тој негде зрее кон втората, третата година. И затоа почесто во раната детска возраст до 3 години се појавуваат нутритивните алергии. Да, уште едно јавување имаме професор, ке да го слушнеме. Добар ден. Ало, добар ден. Добро дојдовте и вие, господјо. Поставете го прашањето. Се јавувам за 8 годишно дете. Има алергија, значи установено е дека алергија има, најдена е на на трева, алергично е и е на домашна прашина. Добро. Дадени се лекарства Калменте, спреј за во нос, користиме за бајле, а попладне ко користиме флексотидето, значи како спреј за во уста. Меѓутоа се уште кашла. Добро. Па, кашлањето е како ларингит, како да се гуши. Добро. Дали ва доволно, професорке, за совет? Па, доволно не кажа. Да. Или прашајте слободно. Кога да се појавило тој првите знаци за алергија? Сега, значи, првите знаци почна со вакво кашлање. Како која возраст, мајка? Која возраст? На која возраст на 7 годиш почна да повраќа детето. Често повраќаше, се гушеше, значи, во грлото и повраќаше. Кога одевме на во игротека... Мајка, други се причините... Не ви е добро издиференцирано, па нити терапијата ви е соодветна дадена, а нити е добро издиференцирано. Тоа повраќање може да се должи на една алергија нутритивна, мада тоа е големо, на еден рефлукс повраќањето може да се должи, храната да се враќа, на присутен хеликобактер може да предизвикува такви гушења, а терапијата што е отпочнато со Калменте. Калменте се дава на вечер, тоа е топичен кортикостероид. Најмалку има ресорпција, значи, од другите кортикостероиди. И зошто е дадено фликсотиде, ако детето нема манифестација на обструктивни бронхити? Фликсотидето е лек кортикостероид, кој што се дава веќе при формиран инфилтрат во белите, во бронхите. За да го намали тој инфилтрат,
али да нема присутна ексудација да биде чисто. Има доста работи кај такво дете што треба да се направат, да се уточни точно диагнозата, да се отстрани тој фактор, домашен фактор што го има на кучна прашина или што рече она. Во игротека, да. Да. Во игротеката го добие. Во затворен прашина. Простор, да. Да, секако. Од прашината. Тоа се може да се отстрани факторот кој што го предизвикува и да се докаже дали алергијата е само на горните дишни патишта. Терапијата не е соодветна. Да, јас ќе упатам господјата на ваша адреса, но предходно да го слушнеме и следното јавување. Добар ден. Дали сте на линија? Добар ден. Јас ќе ве поканам повторно да се јавите по блог од реклами, а предходно за господјата и сите вие кои што имате интерес да бидете во контакт со Сити Медика и професор доктор Марија Христова, наједноставно и најбрзо можете да закажете термини бесплатно, да се советувате на 071-223-355. И уште еден обид, дали имаме некого на линија? Ало? Добар ден, господја. Добар ден, се извинувам на прашање. Да, поставете го. Дали може на хронични синуси да се добие алергија? Добро, благодарам и за вашето прашање интерес. Останете со Фактор здравје, ќе продолжиме по блок од реклами. Добро дојдовте во продолжението или вториот дел од Фактор здравје, а денешната тема ќе ја продлабочиме и прошириме секако со ваши и мои прашања на тема алергии во детска возраст со професор доктор Марија Христова, специјалист педијатар пулмолог алерголог од Сити Медика, приватната поликлиника која што е лоцирана на булеварот Илинденска 107 во Скопје, достапна на глобалната мрежа www.mh-citymedica.mk или директно на телефонскиот број 071-223-355. Професорке, пред моето следно прашање на господјата да одговориме. Да, господјата прашува дали на хроничен синузит се појавува алергија. Не, обратно ќе кажам на господјата. На една присутна алергична манифестација или присутен тој диспонирачки, предиспонирачки фактор, што е присутен кај децата кои што се склони кон алергија, најчесто се појавуваат и хронични заболувања. Стално зборувам, нали јас. Ако вирусот е тригер фактор, бактеријата може да се накалеми на една состојба, што е алергичната манифестација. Една состојба, тие синуси, што она кажа дека има детето хронични синуси. Предходно, ако е присутна алергичната манифестација, лигавицата е хиперплазирана, викаме ние, подуена, црвена, вулнерабилна, најлесно може да се појави и бактерија, и да се накалеми вирус, а најчестите бактерии во тој хроничен синузит, стафилококот, со мрсата имавме проблеми исто така многу, и вирусната исто инфекција може да ја влоши алергичната манифестација. Само госпожата треба да, мислам, детето свое да го однеси кај еден добар педијатар, пулмоалерголог, да се издренира таа состојба што ја има при хроничниот синузит. Тоа се синуси, синусните шуплини се преполни со пус, со гноев секрет. Тоа предизвикува една многу лоша состојба која што е на детето не му дава еден нормален развој. Дете со синузит постојано обструиран, затнат нос, постојано сливање на секретот по епифарингсот во долните дишни патишта, тој може да дојде до поголема компликација од колку што е синузитот или треба подхитно да се третира синузитот и после тоа да се докаже дали е присутна таа алергична компонента. Да, уште еднаш да потсетам дека вашите јавувања и натаму се добродојдени на 609-1925, односно 609-1924. Кажавте, уште еднаш сакам да потсетам дека алергичните реакции или докажувањето најчесто оди преку тие кожни тестови, но не секогаш се тие, кажавте, валидни и некогаш клиничката слика и манифестација да, може прво, да... Прво клиничката слика. Да. Кај помалото дете реков, нали, при клиничката слика, фамилиарната оптеретеност, ние еден од факторите за докажување на алергијата. Малото дете може и алерготестови да се направи, ама ли не мора. Кај поголемото дете,
толку е присутна, таја, толку е очевидна, како да ја кажам, таја клиничка слика. Да, искусен педијатар тоа може да го процени. Да, клиничка слика, можеме одма да одредиме дали се работи за инфекција, вирусна, бактериска или чиста алергична. Тоа ние го издиференцируваме во тек на 2-3 дена. Со исклучување на бактериската и вирусната и докажување на алергичната. Најлесно се докажува алергичната по клиничките знаци, по фамилиарната оптеретеност и по биолошките знаци. Да, секогаш имаме висока еозинофилија, имаме висока концентрација на имуноглобулине, дури на новороденче, ако се од папчената врска, имаше колешка една што работеше со тоа, кај атопичарките мајки, децата што се раѓаат, во папчената врска дури е висока концентрацијата на имуноглобулинот Е. Да, уште две јавувања имаме, професорке, да ги слушнеме. Добар ден. Добар ден. Кој е вашето прашање, господја? Имам уште едно прашање. Да. Значи, дали алергијата воопшто се лекува? Зашто јас имам дете на 12 годишна возраст, алергија прв пат, значи, 20 август е родена, 2006-та, пролетта виќе почнавме на полени, на срези, на тоа имаш алергија. И сега, значи, со редовна терапија, со редовни контроли, значи, од мала едно сам во козле, сега се е во ред, значи, на таја возраст и едно сам ке докторот Оливер Запировски и тој вика со минимална заштита, да помини овој период на пубертет, кога хормоните работат, вика, дека се ќе биде во ред, виќе сега на дрво нема, на полен многу малку, најмногу сметалитите тиме, тој период. Е сега, дали има можност понатаму со тек на време, да, значи да исчезне? Зашто детево од 7 месеци до сега како ја следам, е се подобра и подобра. А инако и јас имам алергија, значи јас имам поголем проблем од незиниот. А јас се јавив пред малку кога кажа за хронични синуси. Да, да и алергијата. Зашто јас имам хронични синуси, а прв пат мене, отко се породи со неземите, установи дека јас имам алергија. Да, а јас ја детев уште август месец таа цицаше и секое цицање правеше на кашла и се. И пролета одма почна со секретот. Се ја. Да, мајка. А ја сумнјам дека нешто има. А да, наследно. А мајка, ја само да ви кажам. Професор, ке само уште едно јавување имаме, се извинувам што ќе ве прекинам. Да. Благодарам за вашето второ јавување. Добар ден за следниот гледач или гледачка. Дали сте на линија? Ало, добар ден. Ако не ме слушате, ве поканувам повторно да се јавите. Да, на мајката да ја одговорам дека моето искуство, јас прва почнав во детската возраст да работам со алергиите, со респираторните алергии. И да кажам дека моето искуство, искуството светско во литературата, се кажува дека детската алергија се лечи. Останува само предиспозицијата. Да. Што значи тоа? Се лечи рано да се постави диагнозата, постојано зборувам, рано да се почни превенција, ама превенција не со кортикостероиди. Ако рано се почне, например, рано се појавуваат алергични манифестации, кај една мајка, кај што е она самата атопичарка, кај детето се појавуваат рано, имавме и има уште и ги користиме средства кои што ја спречуваат да се појави таа алергија настаната од медиаторите кои што се наоѓаат во дош лигавицата. А тие медиатори, сега имаме дури и тука има средства што може да ја покријат лигавицата, да не се блокира, да се блокираат тие мастоцитите, да не дегрануллираат, да не ги да одголи на некој начин. Да. Тоа е многу битно. Тоа сме го правеле, имавме и сите порано, можам да кажам, 70-тите години имаше присутни лекови кои што ги дававме од најмала возраст и дури при нутритивната алергија се дава, има и сега. И сега ги снабдуваме, и сега таму кај што треба ги давам. Ама битно е, ако одрано почнува да се лечи, да постојано зборувам, тој алергичен инфилтрат што се ствара. Значи, алергичен инфилтрат во цела долж респираторна лигавица, почнувајќи од носот, од синусите,
спуштувајќи се до долж бронхијалното стебло, веќе тоа е болест. Компликација, да, на некој компликација. Начин. Пред да се појави тој алергичен, тој инфилтрат, треба да се превенира детето. А кога се појавува веќе инфилтратот, тога се оди со терапија, ама пак ќе кажам јас, терапија кратко трајна. Да не се занесуваме со долготрајна терапија на кортикостероиди. Знаеме ефектот од кортикостероиди. Имаме многу добар ефект топичен локално, ама и долготрајно така имаме и нус ефект. Да, значи треба краткотрајно. Присутен е, додека е присутен алергенот. Еве она вика дека присутен алергенот на дрво. Дрвата рано цветачки почнуваат март, почнува негде јули. И касно почнува. Значи, кога е присутен тој алерген, тоа време да се превенира. Дали треба февруари, например, период пред да почнат да цветат? Или ако се знае? Ако се знае дека присутен алерген, од едно, две, три недели порано да се почни со баш тие таа терапија, да не се развива тој инфилтрат. Да. Постојано зборуваме за тоа. Да. И, уште... и многу често да се обрнува внимание на бактериските инфекции. Они ја влошуваат состојбата. И вирусните, сигурно. Имунитетот. Да се работи на да него, се работи сигурно. На имунитетот. Да. Биостимулатори, имунолошки, што се постојат, да. Се препорачуваат. Нам дека и гекицинија и вие од вашата да, пракса. Да, го давам јас. Имаме и добар успех, да ви да. Кажам. Кај дечињата, после 4 годишна возраст, го примат, задоволни се. И вкус, се и, подигнува, да, и да, имунитетот и се одбранбени и од вирусите. Мада има и за вирусните инфекции, еден имуномодулатор. Да, благодарам за овој дел од разговорот и пред моето следно прашање имаме уште едно јавување на линија. Добар ден. Добар ден. Добро дојдовте, господјо. Со задоволство ве слушаме со вашето прашање. Поздрав до вас и до докторката. Благодарам. И бака, имам едно прашање. Детенцето ми е 2 години. Од јануари почна со некаква кашлица. Докторката ни даде Бентолин, тоа кратко траеше, али кашлицата продолжи. Потоа еден месец имавме инхалации со пулмикорт. Кашлицата не се смири, си продолжи кашлицата и му излегоа мрцули. Сега мрцулите уште му се, да речам, сабајле му се густи, а попладне му се бистри, како вода му течат. Добра. И сега сме на терапија со сингуларе. Али, колко мрцулите... е старо детето, мајка? Да, колку години има? 2 години. 2 години. 2 години. Сега на 1 март, 2 години на полнисме. А што се, кој се зна... сега ќе ви кажам, добро, да не ве прашувам. Сабајле рече, густ секрет има, значи мрсули, а после нема. Се бистри. Значи, целата таа терапија погрешно усмерена. За кашлица се дава вентолин. Зашто? Докажана е таа кашлица заради обструкција, бронхообструкција, да ги шири бронхите, бронходилататори е. Зошто го дала тој вентолин? Дала понатака пулмикор. Зошто го дала пулмикорот? Е кортикостероид кој што се ресорбира малце повеќе од топичните кортикостероиди што ги даваме. Пак зошто, ја прашува мајката. И понатака детето нема никаков ефект. Ефект. Дава, се појавува знаци за инфекција со секрет, со сигурно некои состојби кашлицата продуктивна од тој секрет. И дава сингулар. Сингуларот го даваме, антилеукотриени, се дава тогаш кога не успеваме со другите. Другата терапија да го смириме инфилтратот. Јас не знам да тоа е во последната алка на терапијата. Да. Зошто е дадено? Значи треба ревизија, односно ревидирање на терапијата. Можам да кажам сосема погрешно е. Да. Детето третира. Да, јас да ја потсетам господјата и сите вие кои што имате интерес и сакате да се советувате лично со професор доктор Марија Христова, специјалист педијатар пулмолог алерголог, дека нејзината експертиза и стручен коментар можете да го добиете во Сити Медика поликлиниката во Скопје на улицата Илинденска 107, а директно можете да се јавите и да закажете термин на 071 223355. Професорке, како за окружување на овој разговор, само уште да ве прашам, бидејќи рековте дека алергиите во детска возраст се излекувани или се третираат, може да се излечат, може, но да. Предиспонираноста останува. Што значи излекување? Дали тоа на краток или подолг период? Мака, ние викаме астмата во детската возраст се лечи. Доказ на тоа 10 годишно искуство моје работење со тие деца за окружување со докторатот покажува дека тие алергични манифестации, ако рано почнува да се
тоа дете што е склоно кон алергија, појавува алергична, ако рано почнува да се превенира, да не развие тој инфилтрат, негде кон седмата возраст, детето веќе не реагира, имунолошкиот статус малце се зголемува, и тоа е алергоимунолошка реакција, нали? Да. Се подобрува, се губи, болеста, реков, се губи. И останатите деца, кон пубертетот, еден многу мал процент, зборувам за астмата, зборувам за обструктивните бронхити, чисто алергични, еден многу мал процент се трансформира во возрастна, адултна астма. Астма, да. Да им кажувам дека сигурно, постојано тоа го зборувам, соодветна превенција во однос на исхраната, во однос на мајката за време на бременоста, па понатака во исхраната на детето, во исхраната, доењето, колку долго да продолжи. Сето тоа придонесува и... Алергичната манифестација се смирува. Многу често, еве, ако ви кажам дека до пубертет останаа само и тоа нелекувани и доста комплицирани, во тоа време имаш состојби, 19%, тоа е мал процент, во тоа време, сега можам да кажам, може би и многу помал процент ќе се трансформира во адултна астма. Да, токму ова може да биде и тема за следниот месец при вашето следно гостување, адултната астма како продолжение, но предходно да истретираме астмата, астмата во детската возраст. Да, би требало, да. Јас и мислев дека денес... Пак сакам да кажам, јас не сум кортикофобичар, да се... Да. Против овие препарати, но сепак, умерено. Знаа дека предходно кога кортико се даваше. Дете кашла, дават урбазон. Дете кашла, малце подолго, дават пулмикор. Треба да знаеш зошто го даваш. Да, благодарам, професорке. Да, времето ни истече за вашето присуство. Поздрав до следниот месец, имајте убав остаток од денот. Добро, фала Илија за... Поканата, само сакам малце повеќе на мајките да им кажувам и... Ке имаме прилика повторно за тоа да зборуваме, да. Дека, а и татковците немојте да ги деградирате. Да, се работи. Сепак. Не ги деградираме. Се шегувам. Јас имам мајки кои што многу ме слушаат, многу педантни се и вие да знаете како се присутни. Јас сакам да ја пофала мајката албанка. Да. Едно време, најтешките деца ги добивавме. Едно време ја работев 40 години на клиника, најтешките. Сега мајките албанки толку се во исхраната, во превенцијата, во јавувањето, нонстоп. Да. Ви благодарам уште еднаш. Да. Времето не гази и ограничува, секое добро. Професор доктор Марија Христова ви стои на располагање во Сити Медика поликлиниката на 071-223355. Морам брзо да ја одјавам емисијата за да полека ја подготвиме следната која што ќе емитуваме утре повторно во живо на исто место и во исто време. До тогаш пријатно.